Штрајкот на вработените во јавниот сектор продолжува. Како што објавивме вчера, на штрајкот организиран од ССМ во Струмица се приклучија синдикалните организации на повеќе институции и јавни предпријатија. Штрекуваат на работните места, а работат со 10% од капацитетот, ни кажа Бранко Ѓоргиев, кој побара од граѓаните да имаат разбирање, бидејќи во услови на зголемена инфлација, вработените во јавниот сектор со нивните примања се доведени на работна екзистенција. И штрајкот се одвива на работните места, со тоа што секој ден со почеток од 10 до 12 часот сите вработени излегуваат во дворните места, каде што го изразуваат својот револт, затоа што се уште нема никаков одговор од владата во делот на покачувањето или поравнувањето на платите со минималната плата. Со секој дневното покачување на цените, како на горивото, така и на храната, верувате, работници се наведат на работна екзистенција. За сега не се забележени притисоци од страна на менаджерите или раководителите. Освен линеарно зголемување на платите за 2806 денари, вработените во јавниот сектор бараат и регрес за годишен одмор, но и подпишување на колективни договори. Покрај тоа што треба да се ускладат и сите останати плати покрај минималната плата, се работи за подпишување на нови колективни договори во сите гранки кај што делува Сојузот на синдикати на Македонија. Исто така и исплата, како што е исплата на регресот за годишен одмор, да биде вметнат во самите колективни договори. Се уште немаме никакви одговори од страна на министерството, ресорните министерства, поточно од Министерството за труд и социјална политика. Штрајкот на членовите на ССМ почна вчера откако на Собраниска комисија за финансирање и буџет не беа предвидени пари за зголемување на платите во јавниот сектор.